Универзитетот денес се представува со 12 факултети, 3 академии, на кои што средношколците, младите, граѓаните можат да добијат своји информации. Од друга страна, ова е на некој начин и тема која што универзитетот ја отвора денес во Струмица, тоа е образование кое што за жал многу малку се разговара. Меѓутоа денес имаме и таа општествена одговорност како институција да споделиме и да покажеме што е тоа што се работи на универзитетот и можете да забележите дека на штандовите на факултетите може да се види делот опрема, делот технички факултети, делот она кој што се изработува во текот на студиите и уште многу информации. Се надеваме дека ете барем денес ке допреме до младите луѓе во Струмица и ова нема тука да застане. Ке има и други контакти, и други информации. Идејата е младите да препознаат образовна институција на која што сакаат да студираат. Најголемиот интерес е на факултетот за медицински науки, на факултетот за информатика, се зголемува интересот на техничките факултети, меѓутоа тие два факултета е, тоа е веројатно и професијата која што на некој начин и гарантира работно место во овие децении. Од друга страна, интересот на обшествените и хуманистичките науки е, може да се каже, на стандардно ниво. Филолошкиот факултет и катедрите за јазици, факултетот за образовни науки, кој што има и своја студиска програма во Струмица. Универзитетот се обиде во Струмица да изгради еден сериозен наставен центар и ако забележувате, тоа е едно место кое што во моментот е сериозно развиено и кое што и доправе ке се развива. Денеска Универзитетот Гоце Делчев во Штип се представува напред средношколците на градот Кавадарци. Ја представува својата понуда во делот на високото образование и во делот на квалитетното образование што го прави како универзитет. По своето 10-годишно постоење, тој прерасна во еден од водечите универзитети во Република Македонија и по место каде што е рангиран во рамките на високото образование, слободно може да видите дека тоа е висококвалитетна, високообразовна установа која дава образование од највисок ранг. Ние ги покануваме сите средношколци од градот Кавадарци и од околината на градот Кавадарци да го препознаат нашето универзитет, да дојдат да студираат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, бидејќи ќе го добијат она што треба за иднината, односно за нивниот живот во иднината. Слободно пристапите на овој универзитет, тоа е правиот избор. Ја не зборувам дека не треба да изберете друг универзитет, меѓутоа направите разлика, видите кој е подобар за вас и на него пристапите. Меѓутоа мислиме дека ние сме еден од најдобрите. Трендовите во високото образование во Република Македонија се такви какви што се. Бројот на студентите се намалува секоја година во делот на високото образование како последица на она што се чувало во демографските состојби во Република Македонија. Ние очекуваме да ги повториме ланските бројки, негде околу 2003 студенти на ниво на универзитет. Кавадарци како наставен центар во рамките на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е солидно опремен и кадровски зајакна институција која може да прифати негде околу 150 студенти и мислиме дека таа бројка е реална за градот Кавадарци.